А во утринскиот брифинг, наш гостин, градоначалникот на Густивар, Арбен Таравари. Добро дојдовте, градоначалниче. Добро ви најдов и ви благодарам на поканата. Овој разговор ќе го водиме заедно со колегата Насер Селмани. Всушност, тој ќе биде главниот, јас ќе се уфрлувам. Меѓутоа, првата информација. Ако Скопје и Тетово секогаш ги красеа, условно кажано, насловните страници за загадениот воздух, утрово во Гостивар, 983 бројката за PM10 честички високо над дозволеното, која е, ова е висока аларма, но што се случува во Гостивар? Значи, за среќа, ние во Гостивар имаме повеќе мерачи на загадувањост на воздух. Едното е тоа што покажува 982 и кај мене се отворено другиот мерач кој што е близко до општината, а другото не е околу 1000 метри од општинската зграда. Значи, во другиот апарат максимумот е во 12 часот 132 загаденост. Збориме за PM10 честички. Така. За PM5, овде, според овој втор мерач, PM5 било максимум 181 микрограми на метар кубен, PM10 моментално е 196. Ако на овој покажува 983, велите, значи, овој е државниот, овој другиот мерач чифе? Овој друг е општината што ги купи, ги инсталира неколку во градот, за да имаме мрежа. Може би сме меѓу ретките општини кои што работеше многу во овој правец. Креирајќи регистер на загадувачи, ги знаеме по локација кај се најголемите загадувачи во Гостивар. И што се можности за да биде 960? Пожар да има одма во училиштето. А утрово немаше? Немаше. Ги побарав противпожарната во Гостивар. Реков да немало во околија на училиштето Гоце Делчев. Таму се наоѓа, знаете, кровот кај што беше катастрофален во тоа училиште во Гостивар. Нема пожар ни во училиштето, ниту во околината на училиштето, ниту имал поголем пожар во таа регија на градот. Тоа е прва опција. Пожар да има одма до апаратот. И втората е апаратот да не функционира. Се што дојде од Министерство за екологија, шансите се огромни да не функционира како што треба. Ова ни е поклон од Министерство за екологија. Инаку, за среќа ви велам, добро што имаме и други апарати кои што можете да ги проверите и работиме нормално. Транспарентно сакаме граѓаните да се информирани за се што се случува со нив, посебно со загаденоса на воздух. Значи, ја не би се потпрел 100% на едниот апарат. Затоа и го проверивме и другиот мерачи, тоа покажува 5 пати помало загадување, дури повеќе од 5 пати помало загадување. Благодарам, Чало, за овој повет. Господин Таравари, слушајќи ве вас со разни апарати за мерење, можно е загадувањето да стане политичка тема за политичко пресметка во предизборната кампања, затоа што ако и таму може да се злоупотребат апаратите за мерење, тогаш предпоставувам на што сме... Не верувам дека од Министерството наредиле за да се покачи апаратот. Ја повеќе мислам и размислувам дека се работи за квар на апаратот или неточно мерење на апаратот. Иако секојаш загадувањето на воздухот се користело политички, мислам дека не е во ред, не за во Гостивар. Оти Гостивар никогаш не било шампион како Тетово и Скопје. Тогаш ја би требал да распукам кон ДУИ и кон СДСМ. Се работи за Шилегов и Теутарифи. Меѓутоа, не сакам тоа да мешам. Меѓутоа, ме загрижува, сериозно ме загрижува, што државата нема стратегија. Нема стратегија како да го намали загадувањето во следните 10 години. Има една стратегија која прочитате во веб страната на владата. Тоа е старомодна и без никакви крајни резултати и до каде сака да стигне државата и како планира тоа да го направи. За разлика од општината која што вивелам, Гостивар е единствена општина која што направи јавна дебата, повика повеќе луѓе, повеќе невладини организации од Тетово, Гостивар и Скопје, представници од министерствата, различните министерства, седнавме и околу 2-3 месеци креиравме стратегија. И тоа стратегија која што е за една година, за 5 години, за 10 години. Државата нормално има обврска да направи список според законот за заштита на квалитетот на воздухот, список на најголеми загадувачи. Тоа
Представникот на невладината организација ГРЕКО од Гостоја тврди дека државата веќе неколку години тоа не го прави. Вие рековте дека како Гостивар ги знаете најголемите загадувачи. Можете... Ги знаеме, имаме регистер на сите загадувачи кои што се во Гостивар. Тоа сме да го направиле ние. Па знаете, во Гостивар има две фабрики кои што се поголеми загадувачи. Толку има фабрики, други нема. И училиштата и болницата. Тие се најголемите загадувачи во нашата општина. Инаку како општина, како општинска администрација има многу малку ингеренции во загадувачите. Ние даваме само лиценца Б за работа и тоа се за мали предпријатија кои што воопшто не се загадувачи. За поголемите загадувачи, тие фабрики што велам, што се потенцијални кандидати за загадување, најголемо загадување, меѓутоа за кои уште не можеме со сигурност да тврдиме, за нив дозвола дава Министерството за екологија. Како и да е, мислам дека треба да обезбеди најдобро решение за ова, не за Гостивар, за сите градови е гасификацијата. Гостивар веќе работи во на физибилитет за поставување на дел од градот, парем, кај што се наоѓаат најголемите загадувачи. И интересно е овој дел на градот, таму се поставени и три средни училишта, и болницата, и фабриката која што е потенцијален загадувач, така да се надевам барем за две години да имаме газ за овие загадувачи, со што би и намалиле загаденост. Да предеме една друга тема која што е повод за ова гостување. Министерството за образование по трет пат, ми се чини, покренува постапка за одземање на надлежностите на Община Гостивар во сферата на образованите. Која е причината овој пат? Која е причината? Причината е Арбен Таравари е единствен градоначалник кој што е опозициски. Урбан опозициски градоначалник, сите други се нивни. Само ако смеам да се надополнам, слободно. Имавте одлична соработка при почетокот со власта. Кога бевте дел од власта, нема што би рекле вие ваква цел кон вас. Не, ние бевме дел од владата, значи ако излезеш од владата, тебе те стрелаат. И уште остана кај мене два пати се одземени ингеренции, сега веќе пуштени се сите инспектори од Струга, Скопје, Тетово, Кичево. Значи, ние знаеме во Струга има, вчера ми кажа еден инспектор кој што беше гостин во Гостивар, 800 неносифицирани дадени дипломи во Струшкиот универзитет. Постојат професори, сегашни министер и заменик министер, кои што земале со авторски договор плати и откако е покрената иницијатива дека не смеат да земаат, ги вратиле парите што признаваат. И ништо не превзема државата. Ама буквално ништо. Целото образование, целиот образовен систем, најголемиот криминал се во училиштата во Гостивар. Во 16-те училишта во Гостивар. И замислете, ова не се случи, ова ќе биде Гинисова книга на рекорди. Не Груевски, не Чаушевско, не Сталин. Ова е претерано. Што е претерано, претерано. Криминал кога велите, мислите на купувањето на тие дипломи? Па, што се случува? 800 неносифицирани дипломи се одржуваат без да бидат регистрирани одредени факултети во, како се вика, Центар за акредитација, ако не грешам, или Агенција за акредитација. Или збориме, ете, збориме дека и ја предавам и на Скопски и на Тетовски универзитет и прегледувам пациенти, меѓутоа немам авторски договор. Знам дека тоа го правам доброволно. И како може одреден министер да примал и да имал авторски договор, да земал пари од универзитетот, од како е покрената иницијативата, ги вратил парите. Збориме за Министерот за образование? Да, да. Проверете ова, има договор. Ја вчера го видов кај инспектор, 2017-18 година. Еднаш бил за министер за СЕБ, за евроинтеграција, и втор пат заменик министер за образование. Без разлика, тој е функционер. Ова е информацијата што ја добивте вчера од средбата со инспекторот? Не, огромни скандали кои што се пријавени во Струшкиот универзитет, меѓународниот универзитет во Струг. И замислете, Министерството за образование ништо не превзема. Замислете, ние сме второ полугодие вчера почна на учениците, се уште се без книги. Знаете, има 1000 ученици албанци кои што не можат да учат на нивен мајчин јазик. Збориме за Гостивар? Не за Гостивар, цела Македонија. Например, во Скопските села има ученици албанци кои што патуваат секој ден до Косово за да учат на свој мајчин јазик. Мислам да се вратиме тоа го реши, еве, имаше одлука тендер на влада, да, дека ќе градат училиште. Ама секогаш има така тендери за Чашка и за како се викаше Блаце и патот 2 км. Меѓутоа тие се на власт 18 години.
Насер, што чека овие 18 години? Зарем сеа треба овие 80 дена пред избори да ги направат сите тендери за се што не направили 18 години? А како одговарате на реакцијата од МОН дека всушност луѓето кои што вие сте ги назначувале ги немаат потребните квалификации за тие места? Ете, нека провери една... Тоа е нивното образложение, дека нема... Тие секогаш ќе најдат. И за мене, што не викаат? Најдете една причина. Вие имавме ние спор во судот. Тоа беше управен суд. Административен суд. И таму победивме ние. Судот донесе одлука во корист на општина Гостивар. Дека министерот немал право да ги одземе ингеренциите. Министерот не обжали во виш управен суд. И вишиот управен суд таму е субија купи. Инаку бив член во Централната Државна. Изборна комисија Државна. И тој нормално, тој што ќе донесе, го прифати жалбата и се е повторно во управен суд. Добро, не е нормално. Па не е нормално, ја велам не е нормално. Меѓутоа, ова се случува не, не и треба... Не е нормално, целата ситуација политички да се решава, за образование ете, се работи. Ете, јас ве повикувам сите новинари, експерти, било кој сака, нека дојде во Гостивар, нека најде еден директор кој што не ги исполнува условите. Ако има таков, јас си дадам неотповриклива оставка од позицијата градоначалник. Вчера на социјалните мрежи имавме можност да видиме дека имавте средба со господинот, со инспекторот Илиевски. Вие го побаравте или тој бараше средба? Значи, господинот Илиевски 2-3 пати ме побара и ми кажуваше дека таму се подготвува против Гостивар. И ја имав информации првиот и вториот пат кога се случуваше да ми се одземат ингеренции. Сега ми се понуди, рече, ако сакате, можам да дојдам да ви дадам одредени совети, бидејќи е пред пензија, ми кажа на 27 или 8 јануари се пензионира, и е подготвен да помогне како стручњак, не на мене, туку на сите градоначалници кои што сметаат дека им треба одредени совети, мене секако ми треба, затоа го повикав јас. Како повелете, добро дојде ми сте. Што ново ви кажа господинот Илиевски од оно што се знае во јавноста? Па не, и тој како управниот суд кажа дека ова го прават специјално ради тоа што сте вие опозиционери, затоа што ја критикувате власт. Меѓу ретките луѓе во државата кои што излегува и јавно ги критикува и Заев, и Амети, и сите девијанти појави кои што се случуваат во нашето општество. Дали средбата со Илиевски е порака до министерот за образование да не се рчка со вас за тоа што имате информации? Јас имам информации, тоа им го кажав на одредени пријатели на СДСМ и тоа во високата хиерархија на СДСМ, дека имаат наредба. Секогаш вика од ДУИ имаме притисок, не е ДУИ, туку е оваа координација меѓу СДСМ и ДУИ. Меѓутоа мислам дека СДСМ многу губи од ова. Губи затоа што оваа не го правил ни Груевски, мора да го знаат. Не му одземал на никој опозицијски градоначал, никој на Заев, два пати или три пати ингеренци. И не случајно во Гостивар, ВМРО и СДСМ се во соодност 2:1 за ВМРО. Значи, луѓето не го ценат тоа ако ти со сила му ги одземеш, ајде да го убиеме Таравари. Не треба да го убиете. Таравари ќе ве победи на изборите на 12 април. Како еден од челниците на Алијанса на албанците, веќе подолго време вие како партија се обидувате да ги споите двете крила на БЕСА за предизборна коалиција на наредните избори. Како течат разговорите? Течат тешко, да беа лесно, веќе ќе беа завршени. Имаме висока цел. Висока цел е да се ослободат албанците од ДУИ. Знаете, ДУИ во... кај албанците во Македонија е веќе 18 години на власт. Слично како Енвер Ходжа во Албанија, што беше иста и идеологијата е. Во Албанија имаше голем празник во мај 1991 година и нашата цел е да празнуваме сите заедно на 12 април 2020 година. Инсистиравме двете да бидат заедно. Тешко, оди, дефинитивно е тешко. Ако не, Централното председателство на Алијансата за албанците во тек на овие 4-5 дена ќе одлучи заедно од овие. Ние имаме анкети од сите политички партии што ги направиле и своји три анкети во декември 2 и јануари 1. Така да ги знаеме како се движат работите. Ја мислам дека доволно, сосема доволно е само со едната за победиме. Меѓутоа, ние сакавме да направиме поголема разлика. ДУИ да не биде победена, туку да биде понижена
оти тоа и го заслужува после 18 години власт. Тврдите дека дује 18 години, меѓутоа ке признаете дека дује 18 години на власт не само дека се многу добро, него и поради слабата албанска опозиција. Апсолутно, се согласувам дефинитивно. Меѓутоа не само слабата албанска опозиција, треба да бидеме искрени, затоа што и ВМРО и СДСМ континуирано работеа за да ја задржат ДУИ. Дури еден македонски академик рече ДУИ е македонско благодет на општеството. Зошто? Затоа што им одговара да имаат Садула Дураку да име министер на македонските партии. Да не дискутираме. Одредени луѓе кои што се неспособни, за жал го велам ова, и на СДСМ, и на ВМРО им одговараше. Знаете, вие локалните избори, СДСМ газеше со целата државна апаратура, како само да задржи ДУИ на власт. СДСМ требаше елегантно да ги остави албанските партии да се надпреваруваат на локалните избори. ДУИ ќе останеше со 2, 3 или 4 општини. Добро. Ние во Дебар имавме воредни избори локални. Господинот Заев отиде петок како премиер да каже дека села јаде луѓе, дека седа е голем националист, не смеете да го гласате. Однесе таму тенкови хермелини во денот на избори, имате слики од тој ден. Купија гласови и победија со 270 гласа. Ние сами тие цела држава. Интересно е што околу предизборната коалиција или обединувањето на албанската опозиција, ДУИ се обидува да инволвира и Тирана. Имаше вчера една информација, шпекулација пред се, дека челниците на овие три партии се повикани од албанското министерство да дојдат во Тирана и демек државата Албанија или владата се обидува, врши притисок вие да се обединувате. ДУИ се како мали деца сега. Се што им пречи, навикнати се на нив да им помогнат од Косово да дојдат групи за гласања и официјална Тирана да ги поддржува е нормално. Јас во едно интервју кажав дека имаме пријатели во Косово и во Албанија, како што имаме во сите држави, кои што сакаат албанската опозиција да биде заедно, од единствена причина за тоа што сакаат да се случи промената и во албанскиот блок, што е нормално. Демократија е промена. Еднопартиски систем е кога една партија е 30. Не, идејата е да се покаже дека една соседна држава се меша во политичкиот... Ама нема врска. Ја кажав, имаме пријатели кои што живеат во Албанија или во Косово, кои што ни се пријатели, невладини организации, одредени партии, кои што сакаат албанската опозиција. Меѓутоа, официјална Тирана им вршеа притисок и на амбасадорите на Албанија и Косово да кажа дека официјална Тирана и Приштина не се вмешани. Нема врска тука ни Тирана, ниту Косово. Меѓутоа, ние имаме пријатели секаде. Имаме пријатели внатре во Македонија кои што не се ниту во БЕСА, ниту во Алтернатива, ниту во Алијанса, неопределени или невладени организации кои што инсистираат. Обединете се да ги победите што посилно и што поголема да биде разлика. Знаете каде ми е дилемата, господине Таравари? Велите, СДСМ требало да ги остави партиите, барем од албанскиот блок, да се надпреваруваат. Ако интересот е исти, и на Алијансата, и на БЕСА, и на Алтернатива. Зошто не можат истите интереси да ги склопат во едно исто крило? Знаете зошто? Затоа што... Тоа е ипак, нели, фернат многу едноставно. Јас ви кажам 2016 година. Бевме истите луѓе, бевме две партии, не три. БЕСА и Алијанса. Имаше страшен притисок да бидеме заедно. За жал, одредени служби, сега ја таа не видам ја со жолти комбиња и луѓе од ДУИ се инсталирани во одредени политички партии и кои што не дозволува. Тоа се... Велите има луѓе во овие партии, во другите? Абе, може би и кај нас има, не веламе, да речам кај сите, кои што прават се траблмейкери, кои што не дозволуваат. Во одредени партии тие луѓе немаат многу власт за да влијаат многу. Во други партии, во некои партии, па имаат поголема власт во структурите на партијата и оне возможуваат. Некои кажуваат јавно дека сме за соработка, меѓутоа потоа кога ќе седнат, поставуваат услови кои што се невозможни да се постигнат. Така да ја мислам по сите статистики на Алијансата и треба... Алијансата е веќе лидер на опозицијата албанска во Македонија. Тоа е неспорно. И треба една партија со која што ќе победи ДУИ. Дали сега, барем, ги знаете тие луѓе, траблмейкери?
ги знаем, Насер. Ја ги знаев и 2016-та, ги спомнував по име, па од пиар ми викаат дека не е убаво, ги факторизираме тие луѓе, па затоа нема да ги кажа. Последно прашање околу една ваша изјава која покрена, морам да признам, реакција во јавноста во социјалните мрежи околу носењето бурек од вие во една, во еден настап на една национална телевизија, рековте дека кадрите на ДУИ носат бурек во администрацијата, носат бурек на административците македонци. Ти благодарам што го поставуваш ова прашање, за да кажам оригиналот како беше. Ја кажав дека административците не се криви. Има способни административци. Тие административци не се на ДУИ. Тие се вработени во администрација. Кои што, поради неспособноста на ДУИ, за да им даде предност да одат погоре, повисоко во администрацијата, се во позиција да немаат столче во своите канцеларији, да немаат работно место, да не знаат каде работат, да одат на работното место и да немаат никаква обврска, и се во позиција да им носат бурек на своите соработници кои седат и кои што се позиционирани подобро во администрација. Сакате да речете дека бевте извлечени од контекст? Апсолутно. Ова беше спинувано. Не велам дека тие се криви, како што велам дека не е во ред 2000 административци да земаат плата и да не одат на работа. Тоа е носење бурек. Тоа се наши пари на сите нас. Насер, рече последно прашање, да, меѓутоа се извинувам. Насер, бидејќи зборуваме за изборите, зборуваме за партии, има ли пречки за алијансата на следните избори да коалицира или со СДСМ или со ВМРО, или подготвена е да ги да го направи тоа и со двете партии од македонскиот блок, која што би ја освоила или мнозинството гласови? Алијансата јавно има кажано, има две работи кои што треба да се исполнат за да бидеме во коалиција со било кого. Значи, прво, пречка нема со никого. Оти ние до пред една година велевме со ВМРО никако. Сите ни викаа, вие сте со ВМРО. Сеја викаме со никого. Оти ДУИ гледам, седи со ВМРО, со СДСМ, никој не вика, тоа е нормално за нив. За нас е лошо да се седи. За нас се два услова. Прво, бројки. Значи, мандатар ќе има мандатар македонец. Нема да биде од Алијанса или од ДУИ. Кој ќе има поголем број на гласови, тој ќе го добие мандатот. И втора работа е програмска компатибилност. Значи, ние знаеме и да кажеме, одиме од власта. И не се случи тоа. Заев се обиде да не понижи, по инструкција од ДУИ, да ви дадеме министерство за бурек или за реформи, или за да ви направиме едно министерство. Рековме, не фала, дайте му на некој друг министерството. Може да не се случи и тоа. Значи, по секоја цена, ние не сме ДУИ. Дефинитивно. Знаеме, може да имаме и повеќе гласови. Ако некој се обидува да понижува и да се однесува понижно према албанците, нема да го прифатиме. А тие се навикнати еден со друг тачи, а мети да седат до врата. Едниот да излезе, другиот да влезе. Ние не сме од тој тип на политичари. Можеме и да продолжиме опозиција 4 години, иако имаме повеќе поголем број на гласови. Меѓутоа, пречка за да седнеме не постои. Господине Царевари, ви благодариме што одвоивте време за гостувањето во утрински брифинг. Секако му благодарам и на колегата Насер Селмани за овој разговор.